Добро вечер со ново отворено студио на телевизија Нова, повторно посветено на изборите и што донесоа изборите, но овој пат од еден поинаков аспект, би рекол и строго дефинирана, тоа е правниот систем и воопшто правото и правдата за време на изборите. И затоа, како што може да прочитате, пишува насловот вечерашниот е изборите и правниот систем. Со мене во студиото вечерва во еден поинаков формат, не дебатен, туку интервју, е Михајло Маневски, еден од истакнатите членови на ВМРО ДПМНЕ, но и на правниот систем во Република Македонија, па дури и од претходно име кое што има еден голем респект во правниот свет кај правната фела во Република Македонија, но и пошироко. Благодарам што ме поканивте. Накратко, како што е и насловот, изборите и правниот систем. Колку овие избори, од правен аспект, беа ефикасни, а колку беа издржани, фер и демократски? Па малку пред вовет во ова тема која што во врска со прашањето кое го поставивте, значи, јас сум учесник во спроведувањето на првите плурални избори во Република Македонија, тогаш кога ја вршев функцијата министер за правосудство и управа во владата на Република Македонија, односно тогаш извршниот совет на Република Македонија. Се сеќавам дека тогаш за да може да се спроведат повеќе партиски избори и за да може да се регистрираат политички партии во правниот систем на Република Македонија, го изменивме Законот за општествените организации и здруженија и таму создадовме правна основа за регистрирање на политички партии. Така што и во наредниот период и во од тогаш и во вториот мој мандат како министер за правда од некаде 2006 до 2011 година, значи сум најдиректно бил вклучен во неколку парламентарни, односно локални избори, каде што се работело за ажурирање на избирачкиот список, каде што се работело за организација на изборите, заклучување на избирачкиот список и остварување на избирачкото право согласно изборниот законник и согласно другите закони во Република Македонија. Ова го кажав заради тоа што го имам во предвид она што сега се случува во Република Македонија со овие локални избори што уште не се завршени, но со првиот круг кој што се одржа на 15 октомври, а вториот на 29 октомври. И имајќи во предвид тоа моје искуство од претходно одржаните и локални и парламентарни избори и во врска со овие избори што сега се одржа на 15 октомври, можам да кажам дека ова се едни од најнерегуларните локални избори во Република Македонија. Ово говорам имајќи во предвид повеќе аспекти на едно големо менаџирање на целиот изборен процес. И токму заради тие потреби да се менаџира целиот изборен процес, значи локалните избори не се одржаа во времето кога требаше да се одржат, некаде таму беше месец мај 2017 година, но тогаш се почувствуваа неподготвени да го спремат сето ова што го сега видовме во октомври, и затоа се одложија тие неколку месеци. За овие неколку месеци се направија ни за нерегуларности, ни за потези кои што имаат најдиректно влијание на изборниот процес. Може ли да посочите на делот? Па еве да ви кажам, значи немало до сега избори, ја не памтам, каде што во текот на предизборието, во предизборната, од денот на распишувањето на изборите, во предизборната и изборната кампања, каде што се поднесени кривични пријави против некаде 13 градоначалници или кандидати за градоначалници. Тоа е едносмислен потез со цел да се изврши заплашување на градоначалниците и да се влијае на граѓаните. Еве, имате вие да видите кого ќе бирате човек за кого е поднесена кривична пријава. Независно од тоа дали ќе има тука кривично дело, неки има кривично дело, меѓутоа тоа беше една од тие функции. Втора работа, значи што не се случило до сега, во текот на овие избори, значи се случи едно убиство и два обида за убиство на кандидат носител на листа Елена Вукичево и неговиот шеф на кабинет. А се случи и они го нарекуваат, не знам, летна телесна повреда. Мислам дека е тоа
тоа е смислено, така се наведува, каде што се изврши класичен обид за убиство и на кандидатот за градоначелник на општината Сутвор Изери, каде што со едно орудие, кое што е подобно телото тешко да го повреди и здравето тешко да го наруши, се удира по главата и му се крши червот, меѓутоа на тоа не му се придава соодветно значење и тоа е осторено од политички мотиви, политички побуди. И кампањата си продолжува. И кампањата си продолжува, како да ништо не се случило. Има поднесено неколку кривични пријави за подкуп при изборите на гласањето. Тоа е, мислам дека овај подкуп при изборите на гласањето овој пат беше многу масовно изразен. Тоа го говорат и извештајот на Одикар Опсе, тоа се говори и во овие неколку кривични пријави за кои не видовме ни кои лица се, ни што лица се, ни што примеле, ни како примеле, ни од кого примеле. Да беа тие сторители од редовите на ВМРО, ДПМНЕ, очигледно дека ќе бруеше целата јавност и сите овие медиуми наклонети кон владеачката гарнитура ќе бруеја и ќе ги изнесе. А меѓутоа овдека остана ништо не се Сакате да кажете дека институциите фактички не беа на висина на задачата, онака како што се ова е констатирано и во извештајот на Одикар Опсе, каде што институциите се користени во недозволено се користени во изборниот процес, институциите и ресурсите на државата, каде што исто така е констатирано дека има големи нерегуларности во самиот изборен процес, каде што во многу десетици или не знам повеќе од стотици избирачки места се констатирани недостаток на избирачко ливче, едно или две, или избирачки ливчиња од општината Карпош се најдени во Охрид, или е најдено бело избирачко ливче, каде што ги немаат сите карактеристики што ги содржат избирачките ливчиња. Еве, тоа му се случи, можам да кажам, на еден универзитетски професор кој што едноставно го искинал тоа ливче и го пуштил само бројот горе на откоченот, меѓутоа тоа се смета за неважечко. Како може да дојде во еден изборен материјал едно такво ливче? Еве едно најпросто прашање. Само тоа ли е или има и други? И што е со тие овие гласачки ливчиња? Како дојдоа тие гласачки ливчиња кај трети лица? Како се најдоа гласачки ливчиња од Карпош во Охрид? И така натаму, значи има еден огромен сомнеж за тоа дека е правено голема манипулација со самиот изборен материјал. Имајќи ги предвид изборите во декември, имајќи предвид за целата представа која што беше пред јавноста, со испитување, со истраги водени, јавни осуди, каде што, моето новинарско искуство и око ми посочи дека тоа беше еден вид на јавен линч и суд вон границите на Државната изборна комисија, односно она што треба да представува Државната изборна комисија. Како сметате дека ова сега ќе помине? Па, она што е, мислам, едно од, според мене, една огромна, една грандиозна работа која што во никој случај не може да се случи, тоа е користењето на полицијата во изборните цели. Значи, комплетно полицијата... Ме прашам во однос на ваквите случаи што се ливчињата. Ваквите случаи во врска со ливчињата, тие да сега требаше да бидат изведени пред суд. И тие што ги беа откриени за давање за подкуп при изборите и гласањето. Меѓутоа, дали чувте дека е покренато обвинение против некое лице, каде е таа постапка, дали се спроведува предистрана постапка и така натаму. Ние од секогаш сме мислели, аз знам и од 2008 година кога имаше еден голем број на регуларности во изборниот процес, каде што на глава буквално ни се качија за тоа да се спроведат брзи постапки за да тоа не се рефлектира во наредните избори. Меѓутоа сега тоа не се тоа како да се сега храбри. И што е тоа сега, што е тоа насилие? И тоа го храбри насилието. Вие видовте како да се наоѓа на некој родео, таму пукање со пиштоли, закана пред штабот на една партија таму за кандидатот за градоначелник, со вадење на ножеви, со вадење на лисици, со вадење на други орудија и така натаму, каде што очигледно е дека тие наместо да се обесхрабруваат, тие се охрабруваат на овој начин со тоа што полицијата ништо не презема против таквите сторители на кривични дела. Дали ќе се постапише поинаку ако беа да речеме некои сторители, некои извршители од редовите на опозиционата партија? Сигурно дека не така. Меѓутоа, ова толерирање е до бескрајност и тоа толерирање до бескрајност и мислам дека доведе
и може уште повеќе да доведе и во наредниот круг на изборите на 29 до уште поголеми нерегуларности и до уште поголемо насилие, затоа што ако државата и полицијата не превзема мерки, тогаш ги храбри тие насилници да можат да го реметат изборниот процес и да прават што сакаат буквално. И уште една работа, јас сум го рекол тоа и друг пат, дали ќе го повторам и сега, апсолутно е недопуштено во ниеден систем министерот за внатрешни работи, кој што е истовремено и подпредседател на партијата, да тој раководи со полицијата и да се грижи за изборниот процес. Како може тоа така да биде? Ја да ви кажам, има системи, многу системи каде што пред изборите, 3 месеца пред изборите, министерот за внатрешни работи и министерот за правда актуелните се поднесуваат оставка, доаѓаат нови лица од други сегменти. Зошто е тоа? Заради тоа да се обезбеди објективност на изборниот процес. А овдека имаме ние министер за внатрешни работи кој што е истовремено подпредседател на партијата и како очекувате вие он ќе презема мерки кои што се косат со интересите на неговата партија или ќе се грижи за спроведување на законот. Очигледно дека тоа доведе до овие ситуации затоа што се толерира. Многу се толерира, а тоа толерирање оштети многу граѓани кои што го осетија и тоа насилство и го осетија и тие нерегуларности и на крајот на краиштата мислам дека насилието што се вршеше и пред изборите, до време на изборната кампања, а и сега еве сме присутни на тоа, очигледно доведува и до тоа да луѓето ги заплашува и да не излегуваат на изборите. Така, во насока на изборите. И она што се случуваше од аспект на правниот систем и правдата. Интересно е што многумина посочува, односно повикува во јавноста, дека предлозите за судски реформи и притисоците како за реизбор, отпуштања, сите тие такви притисоци врз судскиот систем, понатаму резултира со известни случаи кои што се доста сензитивни во јавноста, и од етнички, но и воопшто од морален аспект, како што се монструм, диво населје и други, да се влијае врз нивно враќање на почеток или воопшто еден вид на ревизија на тој дел на работењето на судството, но сето тоа беше поттикнато од известни ветувања од политичка партија, која што е на власт, дека ќе дојде до ослободување на тие лица, односно со инсинуации дека постојат наместени случаи. Па, ја мислам дека е познато општо на јавноста дека одредени случаи за кои што сега се говори, овие што ги спомнавте, тие се наведуваат тие случаи се наведуваат и во тиранската платформа. Значи тоа се дел од таа тиранска платформа, дел од тој договор што е направен помеѓу СДСМ и албанските политички партии, овие 3 албански политички партии кои што подпишаа таа политичка платформа. Во суштина што значи сега сето ова? Ако на оваков начин постапува една политичка партија или политички партии, ако тоа се внесува во официјални документи како што е таа платформа или на тој начин се постапува, на тој начин се врши директен притисок, директно влијание во судскиот систем. Тоа е еклатантен случај на директно влијание на политиката во судскиот систем. Зошто извршната власт си го зема тоа право? Од каде има уставна можност? Од каде е таа уставна надлежност на извршната власт да врши влијание и упат во судската власт? Значи, наведувајќи ги тие случаеви, како случаеви за кои што се заложуваат да се врши одредена ревизија на случаевите, дека не постоеле дела, дека биле тоа монтирани или не знам какви случаеви, зашто не обезбедува така обезбедува, ако веќе се иде кон тоа да се обезбеди самостојно и независно судство, значи тоа е функцијата на тоа судство. Законот за кривичната постапка и законите предвидуваат инструменти, кога може да се повтори кривична постапка, кога може да се обезбеди законитост со поднесување на барање за заштита на законитоста пред Врховниот суд од страна на јавниот обвинител, а не на оваков начин. Значи, вие судството го ставаат во една подредена положба. И извршната власт го става судството во една подредена положба и на тој начин ќе се бори за законитост. Нема законитост во таков случај. Во таков случај има директно влијание, директно задоволување на тесно партиски, а не на државните интереси на граѓаните кои што бараат.
остварувањето на правата и слободите на граѓаните пред надлежни за државни органи како што се и судовите. Но судот, како посебна власт, нели? Да. Имаме, нели, законодавна, извршна и судска власт. Може ли да одбие и да рече ние не сакаме да бидеме вплеткани во еден предизборен, ајде во наводници да го ставам, маркетиншки трик да се игра со волку сензитивни теми? Па дајте што е многу симптоматично. Кога да речеме владата поднесува барање, Уставниот суд да не го разгледува одреден член. Замислете. Можете тоа да мислите дека таа владата да се меша во работата на Уставниот суд. Уставниот суд има иницијатива. Ако Уставниот суд најде дека таа одредба е во согласност со законот, таа иницијатива ќе усвои. А ако не е, ќе одбие. Зошто тука се меша владата? Зошто се меша владата во овие судските случаеви? Кој дал право на владата и на одредени министерства и на одредени политички партии да се мешаат во политичката битка во врска со системот, судскиот систем ќе се води во собранието. Значи собранието е тоа кое што треба да води оценка на работата на судовите, со тоа што собранието е надлежно да го разгледува извештајот на највисокиот орган во судството, а тоа е судскиот совет. И секоја година, минатите години, собранието го разгледувало извештајот на судскиот совет и го усвојувало. Нема овакви забелешки како што сега во овие неколку месеци сега се издигаат на површина од политички, а не од правни причини и се ставаат на пиедесталот на многу значајни прашања кои што треба да бидат отклонети, а во собранието кое што врши надзор над работата на судството и надлежно е, нели ги донесува законите, ги гледа извештаите на Советот на јавни обвинители, на Судскиот совет и на судиите ги гледа Судскиот совет и Врховниот суд на Република Македонија. Значи, изместени се работите. Намерно се изместени работите за тоа да се покаже дека оваа држава има една власт, а тоа е само извршната власт. Дека нема судска власт и затоа на овој начин се постапува као да судиите им се сервис. Кога ќе посака, дали владата презатува и така натаму, значи не се судовите сервис на централната власт и односно извршната власт побара. Ајде да речеме дека и се обидува да побара. Што прави судската власт? Ги прифаќа, вели ќе ги прифатам ја сите ваши барања, да има отпор или што се случува? Или отпорот се крши и ситни? Значи, судската власт се уште се држи, иако е изложена на жестоки притисоци. Судската власт овакви иницијативи едноставно не треба да ги прифаќа и треба да ги одбива. Судската власт треба да ја укаже и на таа власт, извршната власт која што се меша во судската власт, дека нема ингеренции тоа да го прави. Вие гледате како постапуваат судиите. Еве, земете еден случај, можда не е баш соодветен, ама гледате еден судија таму на Хаваи, ја поништува, не ја спроведува одлуката на председателот на Соединетите Американски држави. Тоа е судство. Ама ако во друга држава, по било која друга држава, некој од извршната власт, од владата или министри, се осуди и да помисли на овој начин да постапува и да има таков однос према судската власт, знаете дека и тој и како личност, и како кариера, и како политичар, неговата кариера ќе биде запечатена. Затоа што излегува надвор од неговите ингеренции. Секите институции се имаат своји ингеренции, определени во уставот и законите, и никој нема повеќе ингеренции да ги натура своите политички влијанија врз работата на така значајните органи како што се судските органи. Судовите се столб на државата. Без судовите државата не може да ги остварува своите елементарни права и елементарни интереси во заштита и на правата и слободите на граѓаните и во заштита на уставниот поредок на државата. Затоа јас укажувам на тоа дека треба секој еден кој што ќе помисли на оваков начин, груб начин, да се меша во работата на судовите, да се помисли дека работи директно против државата, затоа што работи против една институција која што е темел и која што треба да ги штити тие темелни и основни уставни одредби кои што гарантираат самостојноста, независноста и сите други права што ги уживаат граѓаните согласно уставот и согласно законите. Господин Маневски, мора да прекинеме за момент. Време е за рекламниот блок. Се враќаме веднаш со оној други дел од прашањата посветени на реформите во судскиот систем и изборите.
Еве не повторно во отвореното студио, вечерва одстапено за интервју со Михајло Маневски, познато и звучно име во правниот систем во Република Македонија, но и пошироко и од претосамостојувањето со функции во правниот систем, познавач на правниот систем, дел и творец на законските решенија во македонскиот правен систем, па и на реформите кои беа усогласувањата со правилата на Европската Унија во насока на креирање на еден правен систем согласно европските норми. Изборите и правниот систем е тема за вечерашново интервју со вас. Разговаравме за изборите, колку биле ефикасни и што се правниот систем беше употребен или имаше обид за негова употреба во насока на политичкиот маркетинг. Завршивме со ваша констатација дека судовите се столб на државата. Реформи во судството се потребни и тоа е континуиран еден процес. Ако земеме предвид дека се најавуваат реформи од звучни имиња, од сега веќе партијата на власт и нели поддржувачи, соработници и поранешни нивни функционери, со некаков комплетен реизбор на судството, и тоа од страна на централната, на извршната власт, а при тоа гледаме како се влетува во дел кај судиите, еве, због конкретно за случајот Панчевски разговараме, колку е сето тоа реформа, а колку е комплетна, ајде да кажем, обратно од реформа, градење на систем кој што ќе биде, како што веќе напоменавме во првиот дел од интервјуто, градење на систем, на судски систем согласно потребите на извршната власт. Мислам дека треба да биде сосема јасно. Република Македонија спроведе судски реформи. Согласно стратегијата за судски реформи од 2004 година, така што во временскиот период некаде од 2007 до 2011 година се донесени, во време кога јас бев тогашниот министер за правда, се донесени некаде околу 160 закони од областа на надлежностите на Министерството за правда, од кои преку 100 закони се од областа на судството. И тие закони што се донесени, тоа е нели законот за судскиот совет, законот за судовите, законот за академијата, законот за кривична постапка, кривичниот законник, закон за парнична постапка, да не ги наведувам и нови закони кои што се донесени, десетици кои што никогаш не биле донесени. Значи Македонија има уставна рамка, правна рамка која што е компатибилна и која што е соодветна со највисоките стандарди на Европа. Тоа не го велам само ја, тоа се вели во извештаите и на Европската комисија, но и последниот извештај на господинот Прибе, во извештајот се наведува дека Република Македонија има соодветен збир на правила кои што се со европски стандарди. Таа е неспорна работа. Има ли забелешки таму? Молам? Има ли забелешки во извештајот на Прибе? Знаете што, нема забелешки по однос на тоа дека уставната рамка не е соодветна или дека не е усогласена. Има одредени забелешки за тоа како се спроведува таа уставна рамка, меѓутоа не се сугерира промена на тие закони. Ако од извршната власт и во предизборниот период за парламентарните избори, па и сега на некој начин, значи, долго време ги плашеа судиите со големи билборди ставени на сите страни, со големи изјави дека ќе се врши генерален реизбор на судиите. Тогаш почна да подкопуваат, да го подкопуваат судскиот систем и да ги заплашуваат судиите. Меѓутоа, кога увидоа и во извештајот на Прибе дека генерален реизбор на судиите не е можен. Тоа не е можен, меѓутоа тоа врши одредено соодветно влијание, затоа што генералниот реизбор на судиите, што значи? Тој е направен некаде 96 година, меѓутоа генерален реизбор на судиите не може да се направи, затоа што судиите се избрани согласно уставот кој што ги избира со неограничено време на траење, за траен мандат, кај што ги избира судскиот совет во одредени услови, како е составен судскиот совет. Тоа се уставните амандмани кои што се донесени согласно таа стратегија. И сега многу говореа за тоа што ќе прават и како ќе прават, меѓутоа не ги имаат по предвид уставните одредби и не ги имаат по предвид законските одредби. Сите тие закони кои ви ги напомнав,
се двотретински закони, рамни на устав, двотретински закони кои што се системски закони и кои што биле на верификација на Европската комисија и на Венецијанската комисија и на другите правни тела во Советот на Европа и на Европската комисија. Така да од тој аспект сега не може да ништо оттегнат. Сега ќе вршат притисок, па јас еден учесник или раководител на тоа тело кое што треба да ги спроведува да носи таа нова стратегија за судски реформи, си дозволи во една дебатна емисија пред 2-3 дена судиите да ги нарече битанги. Се извинувам на овој израз, ама ја го повторувам тоа што тој го кажа. Замислите, ако еден човек кој што е универзитетски професор, кој што судиите ги нарекува битанги и кој што треба да одма да бидат променети и така натаму, какви може да бидат тие реформи? На што се должи тоа? Каков е тој на крај крајшта, тој однос према тие луѓе, према таа власт? Никој не може така да се однесува према судиите, а поготово тие што се во име на државата определени во некое тело да прават некоја стратегија за судски реформи. Каква ќе биде таа стратегија ако вака насилно се постапува и ако вака се навредуваат судиите со едни изрази кои што не треба да се повторуваат. Ја би да не би го ни повторувал. Меѓутоа, тоа очигледно го видите и го слуша целокупната македонска јавност. Значи, едно да се разбереме, судовите се последниот, така да кажам, бастион на кој што силно се удира од сите страни да се сруши, да го срушат. Едноставно да командуваат со судовите и да прават што сакаат после тоа. Да порачуваат случаеви, да монтираат случаеви и така натаму, да го издигнат на пиедестал еден неуставен орган како што е тоа специјално јавно обвинителство, да направат некои специјализирани оддели, специјализирани судии, специјализирани оделенија, се нешто специјализирано во Македонија. Ама Македонија има устав и тој устав треба да се почитува. Тука би потпрашал околу тоа специјални оделенија и специјален суд, нели, кој што беше како барање. Имаше тука двојба помеѓу правниците и во судот и во обвинителството. Едни се повикува, нели, на тоа дека тоа е политичка одлука која што ако се договорат, нели, на големите партии, тоа едноставно собранието може да го донесе, додека од обвинителството чи нам беше посочено дека не е возможно и дека судот не предвидува негови други тела. Не. Апсолутно и уставот дозволува посебни судови, низ посебни специјализирани судови, специјализирани одели, така натаму. Специјализираното оделение што е во основниот суд Скопје, еден во Скопје, е направено согласно уставот, согласно измените согласно законот за судовите. Значи измените законот за судовите, ние предложивме ја како министар за правда, без формирање на тоа специјализирано оделение за судење на делата на организираниот криминал и корупцијата, пред кое настапува основното јавно обвинителство за горење на организираниот криминал и корупцијата. И тоа во законот за судовите, кој е двотретински закон, значи е точно наведено за кои дела е надлежно тоа оделение, точно поименично се наведени кривичните дела. Не е надлежно тоа за сите кривични дела. Меѓутоа, за да се формира било какво друго специјализирано оделение, треба да се измени законот, а не може да се направи тоа со одлука на председателот на судот или со одлука на Врховниот суд или со одлука на судскиот совет. Тоа е апсолутно недопуштено. Тоа би било двотретинско мнозинство би изискувало. Знаете што, значи толку се тие закони усогласени со тие највисоки стандарди, што не можат, едноставно, немаат можност, немаат ни фактичка можност, затоа што немаат собранието 2/3. Да имаат 2/3 во собранието, може да ќе направи нешто, ќе го изменя судскиот совет, ќе го изменя законот за судовите, ќе формира не знам накво оделение, меѓутоа немаат они 2/3. Меѓутоа, она што пак ќе го спомнам овој извештај каде што тие закони Европа треба во извештаите кај што наведува дека има соодветна правна рамка. Извештајот на Прибе едноставно треба да се негира самата себе си, а тоа не е така. Ние добивме 7-8 позитивни извештаи и во областа на сите сегменти и во областа на судството, каде што напредокот е многу очигледен. И само една работа да ви кажам. А таа многу ја забораваат и никој не сега да спомне. Ја кога ги наследив судовите, мислам во Министерството за правда, кога започна мојата функција, во судовите годишно имаше годишен обем на работа од некаде 1.600.000 предмети. А некаде на крајот на секоја година се бележеше заостаток од некаде 1.000.000 нерешени предмети. 500.000 нерешени извршни предмети. 15-20 години нерешени предмети.
И знаете кога заврши мојот мандат колку предмети остана во судовите нерешени? Само 120.000. Од 1 милион 120.000. Па тоа се реформи и тоа се резултати. Какви се тие реформи ако нема резултати? А овие резултати никој не сега да ги спомене, затоа што нема одговара да ги спомене, затоа што судовите се комплетно ефикасни и ажурни и сега нема што да се прави за да може да се наметнат на судовите, а судовите веќе си се ажурни, ефикасни и вршат функциите во рамките на уставот и законите. Добро, се формира и управниот суд и вишиот управниот суд, управниот. Па јас формирав 10 нови институции, 10 нови институции за 5 години. Ајде веќе отворивме еден дел од ова што е прибе и специјалните барањето, посекувањето на специјално оделение за случаите кои што ги тера специјалното јавно обвинителство и тоа воопшто отвори, само се наметна како тема. Специјалното јавно обвинителство се чини дека периодов беше доста активно. Едно што беше активно во периодот, овој многу, пак ќе го спомнам, сензитивен пред локалните избори во предизборието, и од друга страна, работејки, според вас, вие неколку пати сте посочиле, морам да истакнам, дека нема надлежност веќе да работи. Но тоа си работи. И никој не го сопира. Има надлежност или нема надлежност? Зборам за чисто правно, значи, законски има надлежност или нема надлежност? Да прашате студент од прва година ќе ви каже дека нема надлежност кога ќе увиде членот 22 од законот за тоа. Морам вака стрикно да ве прашам, заради публиката, значи, за да не речат дека вие сте член на политичка партија која што според многу умина е таргет на специјалното јавно обвинителство, токму затоа ве прашувам вака директно како правник. Значи, специјалното јавно обвинителство, мандатот за поведување на постапка, за спроведување на истрага и за поднесување на обвиненија му заврши на 1 јули на 31 јули 2017 година. Значи имаше рок од 18 месеци од приемот на предметите да покренува постапка и да поднесува обвинение. После тој рок нема мандат. И тие сега говорат кога ќе им го постават тоа прашање на обвинителките, таму на обвинителите, тие говорат, па ова прашање ќе се реши. Тоа им е одговорот. Како ќе се реши? Што ќе направат оние со овие материјали што сега ги прибираат за новите случаи за кои што споредува предистражна постапка или истражна постапка, кога не може да поднесат обвинение? Што ќе им се тие материјали? Значи, тоа јавно обвинителство, значи еклатантно, го крши и уставот, го крши и законот за тоа специјално јавно обвинителство. И мислам дека, јас сум го рекол и тоа, ќе го повторам и сега, значи и специјалната јавна обвинителка, и тие што издаваат наредби за вршење на претреси и така натаму, за отварање на нови случаи, тие ја злоупотребуваат службената положба. Невозможно е и сега ова што се направи, некои го нарекуваат случај Панчевски, ја го квалификувам како обид за рушење на судскиот систем, а тоа е обид за рушење на судскиот систем. Према еден поранешен председател на суд, на најголемиот кривичен суд во државата, се постапува на оваков начин, тогаш како се постапува према другите. Кога човекот, едноставно се кршат сите норми и сите правила, кога се врши личен претрес на него или претрес во неговиот дом. Значи, кога човекот, кога се применува сила и кога согласно членот, еве да ви го прочитам само членот 176, каде што јасно говори дека при вршењето на претрес на лице не смее да се повредува личноста или достоинството на личноста. Што значи тоа да му ги држат двајца полицајци рацете ратнат и една особа, женска особа, која што не може, согласно членот 185 да врши претрес, затоа што претресот го врши, мора да го врши лице од исти пол, од джебот му ги вади мобилните телефони. На што личи тоа пред група во канцеларија на председател, на вршител на должноста председател на Основниот суд Скопје 1. Па тоа го нема никаде, тоа го нема ни во една држава која што има само почетоци на одреден правен систем, а не Република Македонија, во која што има изградено плејада на врвни правници, врвни стручњаци, суди, обвинители, професори, универзитетски професори, академици и така натаму. Значи, сега, денеска, во ова време, тоа е
Или, како што самиот посочи, да не му се овозможи користење на неговите права. Да не му се посочи дека им може да користи адвокат и така натаму. И оно што е фрапантно, издава наредба за претрес ненадлежен суд. Основниот суд Гевгелија е ненадлежен суд. Основниот суд Гевгелија е суд со основна надлежност до 5 години, дела за затвор до 5 години. По која логика, по кој закон го одбра основниот суд во Најдовте некаква логика, зошто од таму е? Логиката е затоа што и КЦ Јанева беше обвинител во Гевгелија и постапуваше пред тој Гевгелија заради таа ново избраната председателка во 6 саат са бајле да дојде да издаде наредба. Се примени тука акви систем, што се примени? Прво и основно е, значи согласно членот 26 и 27 од законот за 26 од законот за судовите. Значи судовите во секое време внимаваат на својата стварна и местна надлежност. Значи стварно ненадлежен суд не може да издаде наредба за вршење на претрес за кривични дела за кои што не е надлежен или местно ненадлежен суд. Местно надлежен суд е Основниот суд Скопје 1, а не е Основниот суд Гевгелија. Местно надлежен суд е судот каде што е делото сторено или каде што настапила последицата. Меѓутоа во случајот нема врска за тоа. Значи до која мера се оди? Значи тоа е фрапантно. Овој случај предизвика и уште поголем интерес во јавноста, навистина со тоа снимките кои што Панчевски сосема природно, ако тој смета така дека треба, си има поставено камери в дома, гледаме однесувањето, мислам на очиглед на јавноста. Па сега би ве прашал, сакате да коментирате или не би сакале да коментирате оценката на КЦ Јанева во однос кој каква помош треба да побара? Тоа е врвот на не знам како да се изразам, стварно да се изрази еден така еден јавен обвинител за едно лице, сега говориме општо. Лице за кое што има сомневање или лице за кое што према лице за кое се преземаат определени дејствија. Да подсетиме да го посети, да го прати на посматрање или да каже дека тоа е за такво посматрање психијатриско и така натаму, па тоа на што личи тоа. Тоа е не да е злоупотреба на положбата. Ја не знам како тоа може да се едноставно дали не знам кој збор да го употребам. Значи тоа е недопуштено за еден човек, а камоли за еден јавен обвинител. Ако пред себе има личност за која презема определени дејствија, тогаш таа личност додека не биде осудена има права и мора да се почитува достоинството на личноста, а не она да го праќа него на посматрање. Таа личност, говорам за таа личност, а не говорам за Панчевски. И исклучуваме за каков човек. Тоа гледате за каков човек како функционер, не човек, функционер станува. Како функционер, ама на крај краишта и како човек не е тоа достапно и да не навлегуваме, меѓутоа не е допуштено. Колку се овлета во приказната за предизборните маркетиншки цели? Па ја мислам дека и ова што е со како се го нарекуваат случајот Панчевски, тоа е дел од предизборните цели, дел од таа предизборна кампања. Ево сега да се прикаже пред јавноста, пред гласачите. Ево дури и еден председател ние можеме да вршиме претести во еден председател, поранешен председател и актуелен судија на суд или да вршиме претест во неговиот дом. Вака сега ќе ве прашам. Една од обвинувањата се дека, односно обвинувањето за случајот Панчевски е оддавање службена тајна, односно како беше предупредување на лица кои што према кои би биле преземени мерки. Да. Дека ги оддавал тајните од тој системот кој што се спроведува внатре во судот. Можно ли е тоа? Па да ви кажам, судскиот тој акми систем, тоа значи електронска обработка на податоците и електронско заведување на судските предмети воведен во мое време, некаде од 98 до 2010 година. Дали е возможно прво да се прескокнува тој систем? Не. Второ, да се оддава тајни како
председател на... Не е можно тоа, затоа што ја како министер за правда клучовите ги држеше Врховниот суд на Македонија од тој систем. Ни ја како министер за правда немам никаков увид, нити можев да имам, нити сакав да имам никаков увид во тоа како функционира тој систем, затоа што тој систем почна да функционира, надлежниот Врховен суд си води соодветна грижа за функционирањето на тој систем и никој не може да земе клjuč па да упадне во тој систем, да менува или да мести предмети. Од технички аспект, тоа е недопуштено. И од технички и од формален аспект. Значи тоа никој не може да има допир до тој систем и тој систем ги генерира тие податоци одат во судскиот совет и секако значи тоа се одат кај секој судија гледа колку предмети има, колку напишани одлуки, ненапишани одлуки, укинати и така натаму. Значи тоа е тој систем, а не некој да влегува во тој систем и на одреден начин да може да врши било што не е возможно ни технички ни никако да се влезе во тој систем, а камоли да се злоупотребуваат податоци од тој систем, да се снимаат податоци од тој систем. Тоа е нонсенс. Уште еден случај исто во рамки на предизборија, ако рековме дека дел од градоначалниците во Република Македонија беа под известен притисок и од полиција и од судство, под удар се најде и единствениот македонец градоначалник во Албанија Едмон Темелко, и тоа сега вака може би излетува од правниот дел, но се поврзува со едно друго случување, кое сепак е еден документ правен, а тој договорот со Бугарија и откривањето на бугарите во Албанија, кое што следеше понатаму. Дел од македонците во Албанија потоа повикаат дека доколку не биде ослободен, ќе биде назначен од владата, ќе биде назначен технички раководител на општината и така натаму. Последиците веројатно понатаму ќе ги гледаме. Колку у овој случај исто беше ставен во испраќањето порака до градоначалниците и до гласачите? Значи, случајот Едмон Темелко е еден случај кој што е жалосно што е постапено така на... Вие имавте цела колумна посветена токму за тоа ве прашувам. За еден човек кој што и со тешко нарушено здравје да се така постапува према еден таков човек, единствениот македонец градоначалник. И тоа повторпат? Повторпат, и тоа е единствениот македонец градоначалник на општина во Албанија, и тоа непосредно пред донесувањето сега на законот за правата на малцинствата во Република Албанија, каде што наеднаш во законот се најде и неколку бугарско малцинство. Ве прашувам како министер, поранешен. Можно ли е да има таква правно-политичка спрега за да може целиот тој како теорија на заговор што се спомнува во јавноста, пронаоѓањето на бугарите, поставувањето во Албанија, поставувањето на технички раководител со општината од Тирана, од центарот во Тирана и апсењето на Едмон Темелко во Македонија. Па ја мислам дека може да биде и видно и во јавноста дека се тоа е режирано и се тоа е координирано и синхронизирано. Се преземаат чекори кои што одат кон тоа, кои што се влечат чекорите општо од Тиранската платформа и одат надоле со донесување на законот, бугарско малцинство во Република Албанија и изјавите, еве сега изјавите и на министерот за надворешни работи Никола Поповски и изјавите лекташни на Зоран Заев дека помеѓу Република Македонија и Република Албанија нема отворени прашања. Кога од среде Тирана, нашиот министер за надворешни работи, јас поставих и прашање чиј е тој министер за надворешни работи кога говори дека нема отворени прашања, на нас Република Албанија не призна подуставното име. Тоа е една работа. Втора работа, на секоја грижа, за секој министер за надворешни работи е таму каде што оди во земјата да се грижи за македонското национално малцинство во таа држава, какви права ужива, соуправа ужива, како се унапредуваат тие права, како се почитуваат тие права, а он дава една изјава за тоа како треба да се спроведува законот за јазиците. Или сега ова, како нема отворени прашања, зар не е отворено прашање Република Албанија да не признае подуставното име? Тоа не е отворено прашање. Не е отворено прашање за правата на малцинствата во Гора, во каде што ги укинаа општините, каде што на одреден начин ги сведува и така, или ова најавата дека ќе му става технички градоначалник на општината Пустет и единствен Едмон Темелко кој што со сета сила се бори за остварувањето за правата на тие луѓе таму, за македонците во Република Албанија. Меѓутоа еве гледате како му се тоа враќа и што од овие кои што
превзедува мерка, најтешка мерка, притвор према еден таков човек, кој што може да биде за него и за неговото здравје многу лошо. Колку што ме држи меморијата и уште една или две општини кои што беа таму доминантно македонски, потоа беа споени со реформите на територијалната. Тоа некаде во гора беше и така во Албанија, каде што го изгубија приметот да имаат своји општини, така што да не може да имаат уште поголема, уште поголем удар врз македонците во Република Албанија. Јас едносно можам да кажам дека политиката на постојани отстапки, политиката на негрижа, политиката на едноставно додворување и така натаму не дава резултати. Таа политика е погубна политика и мислам дека ова како што сега тргнало, сега влеговме во некои политички води, а меѓутоа политиката и правото се изборите и правниот систем е многу широка тема, така што мислам дека граѓаните на Република Македонија се многу свесни за сето ова што се чини и многу се загрижени за ова што се чини и за договорот со Бугарија и за правење на некоја заедничка комисија со Република Грција, која што ќе го бара идентизмот во учебниците, во школските учебници. Значи ние признаваме дека ако не се согласиле да формира таква комисија, значи ние сме се согласиле дека во Македонија постои идентизам. И дека сега треба да избришеме таму или народните борци и херои и така натаму. Како правник сега може да ги толкувате, виде сите тие најави, исто и ги толкувавте и претходно договорот за добрососедство со Бугарија, каде што ако сега посочивме за македонците во Албанија, тоа нема да биде возможно за македонците во Бугарија. Меѓутоа, ајде да се вратиме на изборите и правниот систем. Тука да не излегуваме, уште тоа ако излеземе таму нема да не собере во две интервјуа во истиот формат од час и нешто. Во друга прилика. Во друга прилика. Подготвувајќи се за ова интервју, навистина има многу што да се говори. Ветувањето на амнестија на затвореници некако ми се поврзува со ветувањата кои што ги споменав Монструм и другите сензитивни прашања од етнички карактер, кои што може да предизвикаат и предизвикуваат не само тензии, туку и скриен револт на едната или на другата страна. Многу долго време се играше со политички, многу долго време се играше со тие теми, советување на едната или на другата страна, имам, немам снимки, давам, не давам снимки, објавувам, не објавувам снимки, да сега, по склучувањето нели на договорот за формирање на влада, се дојде и до тоа дека ќе се ревидираат, како што рековме, Сопот, Монструм и сите тие теми. Може ли од правен аспект да го разгледаме токму Монструм? Тоа е еден огромен багаж врз судството. Враќањето на Монструм назад. Колку сето тоа покажува политички притисок за брзо решавање судско на еден ваков случај за да не се расплонтат страстите во јавноста. Можно ли е да има грешка во случај? Секако дека е можно ако има нови докази. Можно ли е постоење на нови докази? И што сето тоа може да предизвика? Може ли да го гледаме надвор од политичките договори? Кога ги гледаме политичките договори и судството и случаевите кои што се во постапка или случаевите кои што се пресудени, ние бевме, сето тоа беше ставено во една функција на изборите, на локалните избори. Уште со самото пуштање од издржување на казна на повеќе лица, меѓу кои лица кои што одговарале за тешки кривични дела, па и лица кои што одговарале за кривични дела против изборите и гласањето. После тоа следуваат случаевите кои што се наметнуваат или сега се заговара донесување на еден специјален закон за одредени случаеви кои што треба да бидат ревидирани како што се наведува, преиспитани. Тоа како што се заговара не би биле многу, не би биле 10-20 случаеви, меѓу кои се и овие случаи за кои вие говорите. Значи повторно ќе се вратиме на истата Не би сакал да отидеме во друга вода, меѓутоа тоа беа едни од барањата во Тиранската платформа. Тоа беа наведени во Тиранската платформа. Значи тоа е ова е дел од исполнувањето на Тиранската платформа. Меѓутоа јас сепак повторно ќе застанам на темелот, а тоа треба да се остават судските органи да си ги решаваат работите. Повторно се прави кардинална грешка.
Прашам, дали има правен основ како би се вратиле сега? Правен основ да некоја комисија ги испитува случаевите во Уставот на Република Македонија нема. Значи, ако го почитуваме, а мора да го почитуваме Уставот на Република Македонија, Уставот на Република Македонија не подразбира, он подразбира права и слободи на граѓаните и ги наведува и правата и слободите и обврските и правата. Меѓутоа, нема уставна основа за донесување на некаков посебен закон. Како посебен закон, некоја комисија ќе ги испитува сега судските случаеви, кога да сте ние во некоја воредна состојба сега, или воена состојба, или некои постојат некои преки судови како што постоеле во некои времиња, така и така натаму. Значи, некои работи се многу не би рекол дека е тоа желба за право и за правда, него е желба ево сега на политичката гарнитура која што е на власт да се прикаже во една светлина дека е грандиозен борец за право и правда, а во случајот се сведува на рушење на Уставот и на непочитување на законите. Значи, сепак, ние како држава и како граѓани, ако ние немаме верба во институциите, ако ние не ги почитуваме институциите, ние не можеме да видиме, нити можеме да говориме за уставност, нити можеме да говориме за законитост. Ниедна друга власт не може да се меша во работата на судската власт. И ќе повторам уште еднаш, ако има и во случајот, и овие случаеви што ги наведовте, има нови докази, има нови околности и така натаму, законот има инструменти. Законот за кривичната постапка познава повторување на кривичната постапка, повторување на кривичната постапка поради постоење на утврдени нови околности или постоење на нови докази, нови сведоци, нови вештачења и така натаму. Има барање за заштита на законитоста, меѓутоа ние во еден од тие случаи видовме каде што и во едниот и во другиот случај каде што повеќе од обвинетите не се присутни, него тие се избегани, и на барањето на Министерството за правда тие не се испорачани, него тие останаа таму каде што отидоа. Значи нема соработка помеѓу државите во тие случаеви, да тие што не се вини, ако сметаат дека се невини, да пред надлежниот суд да докажат да излезат и да докажат својата невиност или тој што ги обвинува да ја докаже дека се криви, така натаму. Значи ние сега говориме за две различни работи. Правниот систем е сложен систем и каде ќе се направи одредена дупка и одредена повреда која што ќе повлече наназад и кој ќе навлезе во уставните норми на владењето на правото, може да предизвика големи штетни последици. Така да мислам дека треба многу добро да се размисли кога се говори за еден ваков закон. Значи, нека и користат сите тие инструменти. Има, ево сега и амнестија се некоја заговара, сега да видиме до каде ќе оди и каква ќе биде таа амнестија. Ја уште не сум видел таков закон во која мера ќе одат за какви кривични дела, дали ќе одат за насилни кривични дела против половата слобода, половиот морал, кривични дела против човечноста и меѓународното право, кривични дела против народот и државата или други кривични дела кои што задираат длабоко во чувствата на граѓаните, кои што се однесуваат на насилни кривични дела и други деликти кои што ги рушат основите и темелите на уредувањето на државата. Ние и тука мораме да водиме сметка. Ние мислам дека како да сега, сепак со оглед на моето 50 годишно искуство, имам чувство како да сега сакаат да го компасно тврдат на другата страна. Не нешто како да нешто се случува. Не може тоа така во ниеден систем да се случува. Сега мора да ве прашам вака. Ако долго време се градеше недоверба, а се градеше недоверба кон судскиот систем во политичката битка за освојување на власт. Постојано беше на удар правниот систем. Какво чудо треба да се случи за да се врати назад? Правниот систем е еден од трите столба, како што реков. Чудото има... Затоа што, еве сега, да речеме вака, се врати, сега не мора да го спомнам монструм, било кој случај. Да. Се враќа назад со закон, нели? Се враќа во постапка нова, затоа што се шпекулира дека има недоследности во првиот случај. Не дека има нови моменти. Туку има сомнеш како е спроведен постапката до сега. И дека луѓето кои што одлежуваат казна, се невини. Повторно се дојде на истите докази. Ке се врати ли довербата во судството? Мислам дека нели е меч со две острици една таква игра? Да, токму така, тоа е еден меч со две острици. Значи трнато е по еден погрешен правец.
Значи, тргнато е во една обратна Што се насока. тоа може да предизвика? Од една обратна насока која што може да предизвика големи потешки последици. Значи има револти граѓаните сега. Затоа што ние гледаме од една страна гледаме тоа што е обвинет или осуден. А од друга страна не гледаме дека има жртви. Жртвите ги забораваме. Штетата ја забораваме што е нанесена на државата од одредени казнени дела. Значи, колку има права обвинетиот, толку има права и жртвите. Така да ние не можеме да ги занимариме правата на жртвите. И мислам дека мојата порака би била да се тргнат рацете од судството. Да се тргнат рацете од судството од политиката. Да се тргнат рацете и судовите да се остават да си ја вршат својата функција. Симптоматично ли е дека токму еден од овие случаи, еве ќе спомнам Монструм, кој што доживеа да биде и поттик за едно уметничко филмско дело, да и тоа дело биде ставено на ѕидот на срамот, еве ќе го ставам во наводници. Тоа е посебно за загрижување, заради тоа што и тоа уметничко дело. Дали се прави притисок за да може да се повторно се крева, се трча пред судот, за да се дојде до некаде дека тоа не е така и дека веројатно тие што се обвинети се невини, за потоа доколку судот ги потврди наодите од првиот пат, што тогаш ќе дојде? Па да тоа говорам каде се правата на оштетените и на правата на жртвите. Една работа мислам дека мора да биде... Или се прејудицира веќе исходот на законот. Една работа мора да биде јасна. Значи, сите се претворија и во суди, и обвинители, и партиски функционери, и носители на функции, или министри, или не знам, сите се тие и суди и обвинители. Тие и обвинуваат и пресудуваат. Тоа ли е нивна работа? Не е тоа нивна работа. Нивна работа е да си ги вршат нивните работи, а не да се мешаат во работата на судот. Ако е некој крив, ќе биде осуден. Ако не е крив, тогаш ќе биде ослободен. И овие уште еднаш да повторам, овие инструменти што дадат на располагање. Па ние како сакаме што се сака да се прикаже, да се прикаже дека ова судство било не знам какво организирано, да врши до таа мера да разрешавало тие работи. Познато е дека во 90-тите имаше големо одеднаш назначување на судии. Се уште се во судството или не се? Зборам во периодот кога СДСМ на власт назначи огромен број на судии во еден ден без да се поминат. СДСМ некаде во јули 2096 година изврши генерален реизбор на судиите. Така, тоа не е толку одамна, тоа се 10-11 години. И тогаш, значи, околу 65 судии не ги избра и не им посветија ни по 5 секунди. Не ги избра, зошто не ги избра? Да. Така? Таму се? Тие таму се. Тоа си еден процес. Тие си исполнуваат услови за пензија, одат во пензија, се избираат нови. Па тие што се избрани 96-та година, веројатно не се во пензија. Па не се во пензија, тие не се во пензија сега, токму тоа. Што е потребата сега од реизбор и што е толку налагањето дека овие судии се политички мотивирани во судството, ако се судиите толка број избрани пред 10 години? Знаете што реизборот беше во функција на заплашување на судиите. Они знаеја дека не може да направат генерален реизбор на судиите. И знаеја дека тоа е недопуштено. Нити, па гледате што говори во извештајот на пример, не сме да се говори, ни случајно не може да се направи генерален реизбор на судиите. Може да се води постапка до одреден судија за повреда на службената должност и така натаму, меѓутоа генерален реизбор на судиите недопуштено е да се направи, тоа ни една земја не го направила. Така да генералниот реизбор на судиите беше само во политичка функција да се врши притисок на судиите, како што неколку месеца континуирано се врши притисок на судиите. И ова последниот случај што беше со упадот во основниот суд Скопје 1, каде што е незабележително во судската во овие 7-8 децении, значи во Република Македонија, каде што не е забележено никаде да се упадне во еден суд, со едно насилие, со толку полицајци, со толку вооружени лица и така натаму, се изврши една окупација на основниот суд Скопје 1 во тој ден. Со не знам 50 камери таму известени с медиуми, прават помпа, прават еден случај кој што треба да влијае во јавност, треба да биде користен во политички цели. Срамота е тоа со тие што го направија и тие за тоа што го направија тебе да бидат повикани на одговорност. Затоа што не може така да се постапува. Не може на тој начин да се постапува во еден суд
или према еден поранешен председател или према еден поранешен судија. Не сакам да говорам дека судиите не смеат да одговараат и така натаму. Меѓутоа, начинот на кој се постапува е катастрофален. Тоа е незамислимо да се постапи на таков начин во едни такви органи сега во ова време. Во сред бел ден, во 12 сата и 30 минути, со една наредба на еден ненадлежен суд. Тоа е врв на еден цинизам и врв на една незаконито однесување во Република Македонија во ова последно време. Го доживуваме, за жал. Нека се ги вршат сите функциите, нека се ревидираат случаеви, по повторување на постапка, по барање заштита на законитоста, со нови сведоци, нови докази и така натаму. Меѓутоа, не смеете вие да го газите основниот елемент, основниот принцип, а тоа е основниот принцип на судството е да неговата самостојност и независност, значи се наруши тотално автономијата на судството во тој ден. И тоа остава дебели траги врз судството и врз судиите. И мислат дека судиите на овој начин со овакво постапување ќе ги скршат или ќе ги поведат. Тоа се и дел од обвинувањата кои што ги посочува они, дека тако бил системот. Тоа се суди со кредибилитет, тоа се суди со авторитет. Така едноставно не можат да ги скршат судиите. Ова може да има само еден обратен ефект. Судиите ќе си ја вршат функцијата согласно уставот и законите. Меѓутоа, за жал, што на оваков начин со такви мерки се постапува према тие судски институции кои што ги штитат правата и слободите на граѓаните, ги штитат темелите на оваа држава. Така. Маневски, ќе се вратиме, еве да земеме здив и ние и публиката, се враќаме по рекламите со третиот дел од ова вечерашно интервју. Еве не повторно во отвореното студио на телевизија Нова вечерва, пред мене и пред вас е Михајло Маневски, повторно ќе кажам поранешен министер за правда, еден од, би рекол, луѓето кои што го формира правниот систем во независна Република Македонија, но познат во правниот систем во Републикава и пошироко уште од пред осамостојувањето. Маневски, изборите и правниот систем. Нели? Да се вратиме на изборите и правниот систем, еве да речем вака, го исчешлавме правниот систем и она што се случува сега, особено она што беше дел од правниот систем ставено во улога на предизборија и изборните резултати. И кога сме кај изборните резултати, да се вратиме на ВМРО ДПМН. Сериозен предизвик пред вториот круг, особено по резултатите од првиот. Па да, мислам дека ако вториот круг помине исто како што помина првиот круг, очигледно дека не сме извлекле поука од она што се случуваше, особено она што е огромен број на нерегуларности во изборниот процес. Тогаш ништо подобро не може да очекуваме и во вториот круг, а јас се надевам дека ќе преовладее разумот и дека нема да се дозволи во вториот круг да дојде до уште поголемо насилие, а такво веќе се заговара. Значи, ево, овие заплашувања сега после првиот изборен круг се во таа функција. Значи, веќе со самото завршување на изборите бевме сведоци на едно големо насилие. Значи, покажаа сила, недопуштена сила со пиштолите, со лисиците, со нападите, со физичките пресметки и така натаму, тоа е недопуштено. Мислам дека ако и понатаму така се продолжи и на самите избори на 29-ти, очигледно дека ќе се потврди она што го реков пред малку, дека се овие избори, локални избори, се едни од најнерегуларните избори во Република Македонија кои што се спроведени во овие. Што може да се преземе? Значи, ево сега се преземаат соодветни законски мерки, законски средства, што стоат на располагање. Значи, ВМРО ДПМН е поднесе некаде околу 43 приговори кои што се однесуваат на постапката за утврдување на резултатите и самиот процес на гласањето, заради тоа што во многу избирачки места се најдени по едно или две, или нема ливче, или има две помалку и така натаму, каде што не се потпишани списоците, каде што има забелешки на самите записници од страна на наблюдувачите, кои што констатирале сериозни забелешки на изборниот процес
процес, каде што е на едно избирачко место, например, му се дава да гласаш, би се дава ливче кој што не е запишан во избирачкиот список, на други избирачки места се гласа групно и така натаму, значи да не ги повторувам се она што и до сега бевме сведоци, каде што се рефлектираше како нерегуларности и непочитувањето на изборните правила. Тоа е една работа. Меѓутоа, сега мислам дека веќе ќе јакне и таа политичка кампања, мислам политичка кампања од аспектот на владеачката гарнитура која што ќе продолжи со тој политички притисок и со тоа политичко застрашување. Еве веќе се сведоци на такви најави, на такви изјави, кои што не идат кон тоа да се смируваат состојбите, него за жал, евентуално, доколку не се вразумат, може да дојде до и поголеми последици на самиот денот на изборите. Сега нема повеќе можности, сега се 20 кандидати, од тие 20 кандидати, тој што ќе добие најпоголем број на гласови. Значи сега сме во време кога не се бираат начини и средства да може да се освои што може да се освои. Не е битно дали ќе биде регуларен, законит или незаконит начин, важно е да се оствари целта. А како ќе се оствари целта и со какви средства? Значи целта ги оправдува средствата и така да мислам дека треба да преовладее разумот и да се обезбеди да граѓаните слободно ја изразат својата волја и во вториот круг. Меѓутоа, поучени од сето ова, секако дека граѓаните ќе се запрашаат во каков процес учествуваат кога се врши овакво насилие и кога таков начин има каде што тоа е чинот на гласањето е многу свечен чин. Чинот на гласањето е чин на демократијата. Чинот на гласањето е секогаш луѓето кога оделе на гласање ќе се дотераат, ќе се облечат, ќе земат. За тоа е една прилика, празник, така да кажам. Празник на демократијата, јасно. Не таму на 30-50 метра од избирачкото место некој да му се заканува, да му дофрлува, да лепи плакати тогаш и така натаму, што беше присутно и на овие избори. Така сега да ве прашам. После изборите Република Македонија се наоѓа пред сериозни предизвици. Многумина, особено членови на власта, ваквиот пресврт, значи како резултатски изборам, не од како да дојде до тоа, туку како резултат, го сватија како една сол за грче, убаво рече, карт бланш, нели, за сите промени кои што беа најавувани во општеството и едно, ајде да го речем, самоволија во насока на од оние реализирања на закани за разни апсења, како да станува збор за партиски апсења, а не за нели по правото и правниот систем, но и во насока на сите овие законски најави за закони кои што задираат во јадрото на македонскиот идентитет и заштита на македонската посебност и македонците во Република Македонија, како што се, не знам, законот за јазици, договорот со Бугарија кој што треба да помине таму, веќе најавите за надминување, нели, комисии за историја, читанки и комисија за ревидирање на медиумите и медиумските содржини со Бугарија. Тоа се решенија кои што се многу силни за еден кус период. Дали ваквата порака, испратена од изборите, е навистина една карт бланш за извршната власт и што може да се очекува во тој период? Па многу е видливо тоа што може да се очекува во наредниот период. Дали ВМРО ДПМН ќе постапи дека е тоа карт бланш, еве народот ви даде слобода, правете што сакате? Не. Просто кажам. Не, апсолутно не. ВМРО ДПМН имаше исклучително позитивна кампања. ВМРО ДПМН ги изложи програмите, изложи програмите за тоа што ќе направи за граѓаните да живеат подобро, да имаат подобри услови за живот, да имаат вработување и така натаму. Вие дали нешто чувте од партијата на власт да кажа нешто што ќе направат? Не чувме дека некаде ќе направат ни едно уличе и така натаму, и на тротоарче. Ние тоа не го слушнавме. Него едноставно се следуваше на напади на премиерот, на председателот на партијата Груевски, на напади на измислени случаеви, отварање на случаеви
без било каков основ. Па дури и задржување на еден кандидат на носител на избирачка листа, тоа каде беше во општината Газибаба и така натаму. Значи за цело време воде една најцрна кампања и таа најцрна кампања партијава на власт, партиите на власт. Ве прашам говорам за Социјалдемократскиот сојуз, каде што целата кампања им беше негативна, ништо позитивно. Ја не знам што граѓани ќе видат и што видеа граѓаните од тоа што ќе се направи за нивниот подобар живот. Дали ќе се направат тротоари, улици, плоштади и така натаму, што ќе се направи? Ништо од тоа. Ќе имали вработување, ќе што виделе граѓаните виделе. Прашањето е што може да се очекува во следниот период и колку ваквата порака ќе биде карт бланш и од, како да речеме, што го разбират од граѓаните, ќе биде и од ВМРО-ДПМНЕ. Значи, сето ова што се преземаше во овој и во предизборната кампања, и во овие неколку 5 месеца власт на ова влада, и во предизборната и во изборната кампања, и сега, значи, се е усмерено кон една цел. Значи, усмерено кон тоа да се промени името на државата. И се тоа што го носи. И сето тоа што го носи, идентитетот на македонскиот народ. Значи, у нашите учебници веќе по историја нема да пишува ни за Самуил, нема да пишува ни за борците во Егејска Македонија што се бореа за правда и слобода, што се бореа за кои што Исус загина и за рушење на тие споменици сега тие. Значи не постојат повеќе тие ќе се избришат од учебниците. Ни Мирка Гинова постои, не постојат ни овие песни кои што децата не треба да више да ги пеат вие Чупи, Костуршанки или Бело лице, љубам јас или не знам кој фолклор од Егејска Македонија. Значи сето тоа треба да биде избришано од учебниците, да биде избришана историјата, да биде избришана меморијата на македонскиот народ. Тоа е целта. Ние да заборавиме кој сме и што сме. Ние сме да сакаат да не сведат на една морфна маса. Ние ние не сме дрво без корењ како народ. Имаме голема традиција и голема култура. За тоа сведочат огромните артефакти и споменици што ги има Република Македонија. Споменици, културни споменици од развојот на Македонија, гледате ги цркви и манастири, уште од 10-тиот, 11-тиот, 12-тиот век. Дали може? Меѓутоа, само да си искажам, меѓутоа да се сето тоа згази, да се сето тоа стави под знак на сомнение. За каква цел? Што сака да се постигне? Да се промени името, ќе се избришала препорака, ќе сме добиле чиста препорака за членство во ЕУ и НАТО. Па ние имавме 8 препораки чисти, добивме визна либерализација, направивме огромен прогрес во државата, од аспект на вработувањето, од аспектот на странските инвестиции. Сега гледате дека све е запрено, ништо не се гради. Запрени автопатишта, запрени, еве сега минам покрај овој новиот универзитет Дамјан Груев, запрено стои така, секаде запрено. А така ли ќе градиме ние? Тоа ли е животот? Тоа не е животот. Беше ли ова една, ајде сега да прашам политички. Во политиката сте долго време. Сметате ли дека по најавата на Никола Груевски како лидер на ВМРО-ДПМНЕ дека следува после изборите период на анализа и преземање на одговорност за тоа што се случи и како се случи на изборите, дека тој период може да биде искористен за да ваквите закони поминат брзо низ процедурите. Дали воопшто може да има соодветен одговор со 51 пратеник во опозицијата од ВМРО-ДПМНЕ во парламентот? Дали може како партија веројатно и да застанете на сето тоа? Бидејќи се нешта кои што вие се спротивставувате како партија, зборам. Па секако дека јасна е политиката на ВМРО-ДПМНЕ и во однос на клучите и највиталните прашања за заштита на државата и државните интереси и за развојот на економијата. Тука мислам дека нема ништо спорно. И ВМРО-ДПМНЕ од тоа нема да отстапи. Нема да отстапи од она што значи рушење на уставниот систем на Република Македонија, унитарниот карактер на државата. Нели ние тоа говориме, тоа не е во уставот. Нели Зоран Заев кога даваше гаранции пред председателот на Република Македонија
даде таму и другите гаранции тоа дека ќе оштити унитарниот карактер на државата. А со оведување на двојазичност во Република Македонија се ништи унитарниот карактер на државата. Значи сето ова што се прави и од тука, и од натре, но и од надвор, помош од надвор од некои, сето тоа се чини да сето ова протурка колку е можно побргу, колку е можно да се да тоа не предизвика некои големи да не се седат граѓаните дека еве што им се трема, ама некои што мисли дека граѓаните и ќе постапуваат на несоодветен начин и кој што мисли дека може да манипулира со граѓаните, може дека многу се лаже за тоа. Граѓаните више не се граѓаните на Република Македонија се многу свесни за тоа што им се подготвува. Свесни се за тоа дека им се подготвува погубна политика на предавање на највиталните интереси на државата, највиталните интереси на уставното уредување на државата, на бришењето на историјата на македонскиот народ. Македонскиот народ, кога говорам во целина, на се оно што треба да значи заштита на суверенитетот и интегритетот на Република Македонија. Плејада жртви даде ова држава за формирање на самостојна држава. Меѓутоа сега да се дозволи да рушат од какви цели, што имаат цел, каква цел ќе постигнат со тоа што ќе бришат историјата на македонскиот народ, ќе пишуваат нови учебници, Грција ќе пишува нови учебници, Бугарија ќе пишува нови учебници, ќе кројат таа историја, тие ќе се претворат историчари, а ние ќе бидеме во една ситуација да само едноставно примаме и молчиме, а да не реагираме. Мислам дека се лажа за тоа. Македонскиот народ нема да дозволи да му биде бришен идентитетот и да го смени името на државата Република Македонија. Република Македонија за ова држава да се создаде е создадена со многу жртви на најдобрите синови и ќерки на македонскиот народ и во сите илиндени и во целата историја. Така да сега на овој начин со насилие, буквално насилие тоа, а прикажано као да нешто се чини. Што се чини? Се чинат само остапки. Само остапки, а не се води ништо сметка за животот. Каков живот ќе живееме ние кога не говори за економијата, не говори за отварање на нови работни места, ги стопира објектите, ги градинките дури ги стопираат да се градат. И сега каков живот ќе враќаме ние? Каков ќе тој живот без работа, живот без идентитет на човекот кој што е исконски, може да не јаде 3 дена лепо, ама тој е македонец и ќе остане македонец и сака да си ја зачува својата историја, а не да му биде, да некој во неговото име да му ја продава, да го продава тоа. Мислам дека граѓаните на Република Македонија ќе застанат одлучно против сето ова. Тоа се моите мислења, затоа што нема да се откажат од тоа што го имаат во душата и во срцето. Тие се македонци и ќе застанат и македонци. Имаат и историја, имаат и култура, имаат идентитет. Тој што ќе им го идрише тоа, мислам дека се лаже ако мисли дека така лесно ќе помине сето тоа на некој начин како што тој замислува. Да ги предаде виталните интереси на државата. Тоа е на крајшто е велепредавство на Република Македонија. Ова што се заговара сега, овие договори, овие закони неуставни и така натаму, овие СЈО и така натаму, неуставен орган, тотално неуставен орган, што не го основа тој неуставен орган во некоја друга држава. И таму има одредени проблеми, меѓутоа најдоа овдека во Република Македонија како експеримент како ќе постапи ВМРО, веројатно од вашиот заклучок можам од вашиот одговор да заклучам дека ВМРО-ДПМН ќе застане на страната која што ВМРО-ДПМН нема да се откаже од оние дел кој е и секогаш ќе биде и историјата и сега и ќе остане на заштита на интересите на државата и на граѓаните на Република Македонија. И нема да ги предаде. Изборите не се фактички бланко карта за решавање на националните. Не, поготово едни локални избори не се бланко карта. Ви благодарам за ова исцрпно интервју. Се надевам дека во скоро време ќе се видиме да продискутираме за некои нови случаи. Веројатно дека реформите како што се најавуваат во правниот систем нема да застанат на ова. Еве нека помине и вториот круг, ќе се гледаме. Јас многу ви благодарам што ми пружите можност да се произнесам да некои од многу актуелни прашања кои што се присутни денес во Република Македонија и да го изнесам своето мислење. Се разбира сето тоа во интерес на вистината и во интересот на тоа што треба да значат наредните чекори за чувување на ова парче земја. Ја ви благодарам. Ви благодарам и вам на вниманието. Останете со програмата на телевизија Нова. Пријатно.